понатаму, почитувани присутни, почитувани медиуми. Преку програмата за рурален развој, Агенцијата за општина Кавадарци има вкупно одобрено три проекти, од кои овај е еден од тие проекти, кои се, едната фаза изведува самата општина, а другата фаза се изведува преку планскиот регион. Вкупно, значи, во општина Кавадарци од програмата за рурален развој преку Агенцијата за финансиска поддршка и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе се реализираат четири проекти во вкупна вредност од 50 милиони денари. Тоа се проекти кои што се навистина од витално значење за самото локално население, бидејќи покрај оваа пешачко велосипедска патека, општина Кавадарци исто така има добиено и за изведување на канализациона и водоводна мрежа во населеното место Сопот и има добиено проект за пристап до земјоделските парцели, односно до земјоделското земјиште во село, тука во овој регион, мислам, градоначалник, во Моклиште. Така да, на овој начин обезбедуваме равномерен регионален развој во сите рурални средини, со акцент на тоа дека за сите граѓани во Република Северна Македонија мора да се обезбедат достоинствени услови за живот и развој на локалната економија.